Ученици и менаџерскиот тим на училиштата, членови од семејствата на патроните, како и претставници од Сојузот на борците и од локалната самоуправа на Кочани, по повод патрониот празник на училиштата, Основното училиште Рада Кратовче и Средното Љупчо Сантов, положија свежо цвеќе на бистата на борците во Паркот на Револуцијата во Кочани. Гимназијата Љупчо Сантов може да се пофали со голем број успешно завршени проекти досега, како и со доста добиени награди на учениците на државни и меѓународни натпревари. 32 паралелки, 720 ученици, 53 наставници и вкупен колектив од 60-тина вработени, заедно со стручните служби и техничкиот персонал. Работиме во реновирана зграда на задоволство и на учениците и на вработените. После 50-тина години завршена е комплетната реконструкција на училиштето, имаме одлични услови за работа, имаме прекрасни ученици, имаме извонредни резултати како на планот на реализација на програмите во училиштето, така и на регионални, општински и државни натпревари, и јас очекувам дека тој тренд ќе го задржиме. Одбележувањето на патрониот празник продолжи со настап на учениците, членови на хорот и оркестарот, раководени од професор Тодор Филипов. Наградени беа и најдобрите ликовни и литературни творби, учесници на конкурсот по повод патрониот празник. По повод одбележувањето пак на патрониот празник на Основното училиште Раде Кратовче се одржа и свечена академија во салата на Центарот за култура Бели Мугри, на која настапија учениците од училиштето, членови на драмски, ликовни и музички секции. А менаџерскиот тим на училиштето и членови од семејството на Кратовче положија цвеќе на бистата на патронот.